Инсталација на код за идентификација. Кодот за идентификација служи за авторизација и електронско потпишување на образецот МПИН. Ако вие сте ново регистриран обврзник, за да добиете код за идентификација, треба да поднесете барање за одобрување до регионалните дирекции на Управата за јавни приходи. Кодот за идентификација ќе ви биде снимен на преносен медиум, најчесто на USB стик или флопи дискета. При инсталација на кодот потребно е сите фајлови што ви биле доделени да се снимат директно на медиумот, односно да не се сместени во дополнителен фолдер. Пронајдете го фајлот installcertdisk.exe и стартувајте го со двоен клик. Притиснете на копчето Барај. Одберете го медиумот на кој е снимен клучот и притиснете ОК. Притиснете на копчето Инсталирај сѐ од дискета и во долниот дел на прозорецот ќе се појават пораки за успешноста на постапката. Треба да добиете три пораки за успешна инсталација на кодот за идентификација, приватниот клуч и фајлот со лозинка. Постапката е завршена. Притиснете Излез. За да проверите дали е инсталиран потребниот клуч, во Ц најдете го фолдерот МППП пријави, во подфолдерот Код треба да е сместен фајлот piom.јавен.cer, а во подфолдерот чие име е даночниот број на обврзникот сместени се два фајла, едниот со екстензија LOS, а другиот со екстензија PFX.